Nedela 16. juni во Мелинген, Швајцарија, во организација на македонското друштво Илинден, ќе се одржи турнир во мал фудбал Remax Cup, но и богат забавен спортски ден. Наградниот фонд на турнирот изнесува 1800 швајцарски франци, а котизацијата по екипа 150 франака. За јуниорите до 12 години бесплатно. Влечење со јаже, фрлање ѓуле, шутирање пенали со котизација од 5 франака, а за децата скокање со вреки се само дел од забавните игри во недела на 16 јуни. Не пропуштајте, недела 16 јуни, богат спортски ден со добра музика, вкусна македонска традиционална скара, а за најмладите посетители гратис сладоледи од спонзорот Remax на Сашо Стојменовски. Македонски песни гордо пееме. Прибување на 079 67 62 968 кај Владко и 076 49 81 205 Владимир. М спорт, М забава, М награди. Недела 16 јуни, незаборавно дружење во Мелинген, Швајцарија. Македонски песни гордо пееме.